Во некои европски земји гласањето е задолжителна обврска на граѓаните, во спротивно може да заработат казна. Пример за ова се минатонеделните избори во Бугарија, каде одзивот беше масовен. Во Македонија гласањето е доброволен процес, а за евентуално носење закон за задолжително гласање, со што би се обезбедила висока излезност, би требало да се направат измени во уставот. Универзитетски професори деновиве предупредуваат дека низок одзив на избори ризикува губење на легитимитетот на избраните. Професорот по уставно право Осман Кадриу вели дека трендот на игнорирање на гласачкиот процес може да го доведе под прашалник легитимитетот на извршната власт. Секоја директно избрана правна положба, политичка позиција, државна функција, нивна релевантност, кредибилност и легитимитет се поголеми кога процентот на граѓаните кои излегле на гласање е поголем. За разлика од изборите во 1994 година, кога на гласање излегоа над 77% од луѓето со право на глас во Македонија, на парламентарните избори во 2014-тата одзивот беше 65%. Според универзитетскиот професор Темел Користовски, со воведување механизам за санкционирање на оние кои не гласаат, би се постигнале резултати. Нешто повеќе од една четвртина од граѓаните од гласачкото тело одлучуваат за тоа кои ќе бидат демократски избрани представници на граѓаните. Но може работата да се гледа и вака. Оние кои што не излегле, значи се согласуваат со гласот на овие кои што излегле. На последните парламентарни избори право на глас имаа 1.780.128 граѓани, но гласачкото право го остварија само 1.120.744 лица. Земите како Белгија, Луксембург, Аргентина имаат воведено механизам за задолжително гласање, но во многу други земји гласањето се смета за демократска, но и доброволна задача.